Водата во Крушево продолжува да се испитува. Надлежните велат дека забраната за употреба ќе остане сѐ до оној момент кога три последователни анализи ќе бидат исправни. Денес се зема третиот примерок од трите мерни места. Утре ќе излези веќе првиот од средата земен, вториот ќе излези во недела или во понеделник. Веќе понеделник или вторник ние ќе ги имаме третите последователни резултати. Проблемот со водата во Крушево не е од сега. Тој трае повеќе од 30 години, вели градоначалникот Чонески. Изминатите години Крушево повеќе пати се соочувало со истиот проблем. Се надеваме дека конечно напорите на општината и комуналното претпријатие за зафаќање на дополнителни гравитациони извори ќе вродат со плод, секако со помош на владата. Во моментов се очекува да започнат инвестиции во реконструкција на дел од водоснабдителниот систем. Во меѓувреме се соопштува и дека водата во општина Пласница и Преглово не смее да се користи. Според извештаите од Прилепскиот центар за јавно здравје од 14 јули, во примероците се детектирани бактерии.